Членовите на Советот на општина Кочани на денешната редовна седница расправаа по предлог програмата за дополнување на програмата за работа во областа на располагањето со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општината Кочани за 2012 година. Го разгледаа предлогот и донесоа заклучок за измената во насловот на урбанистичкиот план вон населено место за изградба на фотоволтаични централи на катастарска парцела во катастарска општина Тркање, месно викано Грамади, општина Кочани. Донесоа предлог одлука за донесување на урбанистичко-планска документација за промена на трасата на сообраќајна инфраструктура за неколку катастарски парцели во општината Кочани. Советниците на денешната седница го разгледаа и предлог решението за именување членови на Управниот одбор на Општинската јавна образовна установа Отворен граѓански универзитет за доживотно учење во Кочани, како и предлог одлуката за давање движни материјали сопственост на општина Кочани на Средното општинско училиште Ѓошо Викентиев од Кочани, а ја разгледа информацијата за почетокот на учебната 2012-2013 година во основното и средното образование на подрачјето на општината.